Неискористените објекти во државна собственост да станат детски градинки од првата детска амбасада Меѓаши предлагаат акцент да се стави на детските одморалишта. Просторите да се реновираат и адаптираат и во нив да се сместуваат и изгражуваат деца. Отворање на нови градинки во објектите кои се во државна собственост, Меѓаши предлага зголемување на сместувачките капацитети за децата преку трансформирање и адаптирање на веќе постоечките простори кои многу малку се користат. Сметаа дека со мала инвестиција ќе се реши голем проблем. Се покуси ќе бидат листите на чекање за упис во градинка. Децата ќе се згрижуваат и воспитуваат во институција која е важна за нивниот развој. Има многу детски одморалишта кои исто така седат празни. И тие може да се преадаптираат. Офатеноста на децата, ако одморалиштата се празни со организиран транспорт, може да се реши исто проблемот. Значи, само бара систематизација, добра волја, посветеност на посебно на Министерството за труд и социјална политика и образование. Од првата детска амбасада се задоволни од тоа како се менува сликата со бројот на градинките. За 2,5 години пуштени се во употреба 30 објекти, речи се половината од нив се во руралните средини. Преку зголемените капацитети се зголемува и бројот на деца кои се згрижуваат во градинките. Ако во 2006-та 9,6% од вкупниот број на деца на таа возраст посетувале градинка, денес тој процент изнесува 26,6 или 35 илјади деца.